Добър ден, Джиджери, и добре дойдохте в видео, къде ще аз и имам с вас да разборам нещо. Значи, криев дълго време, но имам проблем от много мали нозе, значи аз да ви признам дека много деткам и той проблем не можем да решам ради тоа што не знам. Аба, хайде бе! Ево, јас сум другарка на Винкут и Винкут има еден проблем кој на сите ни пречи. Тој многу дътка. Да, Винкут дътка од мал. Проблемот му е што се плаши од мравки. Си сплашил од мравка. Видел мравка кога бил помал. И од тогаш почнал да дътка и така дошло до неговото дъткање. Винкут дътка кога има многу трема или кога нарачува пица. Ало, дали е тоа до минус пица. Да, акам да нарачам капри. Кога пишува некогаш на чат, ги утнува буквите и дътка на чат. Гледа видеа се смее како со прекини. Тутка кога пишува со пенкало. Кога оди. Дътка кога зборува со другите, тоа му е најчест проблем. Ја бе, вчера гледа ви. Винкут дошел? Кога игра футбол? И дътка кога брзува пати. После 3-4 месеци Винкут прекина да дътка и нормално со сите луѓе зборува и многу сум среќна поради тоа и се надам дека така ќе продолжи. Здраво на сите и добро дојдовте пак. Ео сум јас назад, после толку време учев како да не дъткам. Идеше све окей и после толку време миде све окей, значи сега си взимам пица без проблем, пишувам без проблем.
И сакам да кажам фала многу на Калевин, која та ни со ова време ми помагаше многу. Фала ти многу, те сакам. Но извинете, сега ја ќе одам да гледам видео на David Black. Така да се гледаме следниот пат. Чао! Ми се врага, врага, ќе ме боли, ри, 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 ри,